минути за наша тема почитување. А денеска тема во ова емисија образованието или надлежност и работа на Националната агенција за европски образовни програми и мобилност. Програмата Еразмус Плюс, каква е искористеноста на фондовите за Еразмус Плюс и кои се досегашните искуства со оглед на тоа дека Македонија не е членка на Европската унија, но ги користи средствата како полноправна членка. Во кои други иницијативи младите можат активно да се вклучат? Ова е дел од прашањата на кои што ќе разговараме со господин Дарко Димитров, директор на Националната агенција за европски образовни програми и мобилност. Господин Димитров, денеска гостим во регионалната ОДВА телевизија и во мисијата «Наша тема». Добре ни дојдовте. Добро ве најдов, ви благодарам на поканата. Ви благодарам на можноста на која што ја укажувате на Националната агенција за европски образовни програми и мобилност да ги презентира својата работа, како и да ги презентира можностите кои што се на располагање во секторот на образование, обука, млади и спорт. Регионалната ОДВА телевизија досега е следела вашата работа, така да кога е да имате некои од поголемите активности кои што се случуваат во Охрид и во Охридскиот регион, оној регион кој што ние го покриваме, навремено ги информираме гледачите за она што се случува, но во овие минути малку и подетално ќе чепнеме за она што го работите и што работи генерално Националната агенција за европски образовни програми. Може ли да започнеме со надлежностите кои што вие ги имате? Значи, кои се вашите надлежности и на кој начин функционирате и работите, како воведна или во оваа емисија? Да, значи, пред се ќе кажам за Националната агенција за европски образовни програми и мобилност, е всушност јавна институција која што е основана со посебен закон за основање на Национална агенција, а главна надлежност на Националната агенција е всушност управување со програмата Еразмус Плюс. Програмата Еразмус Плюс е најголема програма на Европската унија, која што ги покрива секторите образование, обука, млади и спорт. Во нашите надлежности секако се наоѓаат и други работи, односно други европски иницијативи, така што со последните измени на законот кој што ги направивме за Национална агенција, можеме да покриваме скоро сите европски иницијативи во областа на образование, обука, млади и спорт. Она што е важно да се напомене, всушност Националната агенција која што е основана во крајот на 2007-2008, почетокот на 2008 година, е пред се основана за имплементација на програмите доживотно учење и програмата Млади во акција, кои што се програми предходнички на програмата Еразмус Плюс, односно програми кои што функционира во програмскиот период до 2013 година. Од 2014 година, всушност, Европската комисија, односно Европската унија, донесе одлука да се формира нова интегрирана програма, која што ќе обедини повеќе европски иницијативи и програми кои што делуваа во секторот образование, обука, млади и спорт, да ги обедини во една интегрирана програма, програмата Еразмус Плюс. Се работи за програма која што е исклучително голема на европско ниво. Во неа учествуваат сите земји членки на Европската унија, вклучително учествува и ЕТА-ЕФТА земјите, како и Македонија и Република Турција. И покрај тоа што не сме членки, но сме полноправни. Токму така. Во 2013 година, всушност, при крајот на 2013 година, Националната агенција побара од Европската комисија можност да се вклучи полноправно во програмата. На тоа ни беа ставени определени критериуми кои што мораме да ги исполниме. Веднаш по исполнувањето на критериумите и супервизорската посета која што имавме од страна на Европската комисија, Националната агенција се акредитира, односно доби право да ги управува програмите, да ја управува програмата Еразмус Плюс во име на Европската комисија. Со тоа Република Македонија од трета земја или од партнерска земја стана програмска земја. Всушност доби право на глас кога се одлучуваат за клучните активности кои што ќе ги поддржува програмата, исто како и земјите членки на Европската унија. Ова беше исклучително важно за нашата национална агенција, но и за граѓаните на Република Македонија, имајќи во предвид дека преку ова ни се отворија сите можности кои што ги нуди, односно сите акции кои што ги има во програмата се сега достапни за македонските граѓани, за македонските училишта, универзитети, студенти, млади и така натаму. Значи, покрај тоа што не сме членка на Европска унија, полноправен член сме или во Еразмус Плюс, тоа ги користиме европските фондови, оно што е најважно во моментот. Имаше еден податок дека во 2017 година на располагање ни се 6,25 милиони евра, ке се подсетам.
Така, на Република Македонија средствата кои што ги добива Националната агенција се врзбазана, да речеме, мина труд или пас перформанс, односно Европската комисија ја следи реализацијата на средствата во претходните години и определува буџет за следните години. Така што во следната година очекуваме да имаме буџет, односно во оваа 2017 година очекуваме буџетот да ни израсне до 6,25 милиони евра. А всушност во ова во еден дел зависи и од активноста на нашите училишта, односно колку апликации ќе поднесат нашите училишта. Така што генерално ние очекуваме да се движи околу 6,25 милиони, имајќи во предвид дека на основниот буџет кој што ние го имаме, постои можност да извлечеме дополнителни фондови, односно дополнителни средства од Европската комисија во зависност од заинтересираноста на нашите училишта. Минатата година, врз основа на оваква, на големата заинтересираност на училиштата, особено основните училишта, успеавме да извлечеме повеќе од 400.000 евра дополнителни средства од страна на Европската комисија со цел да ги финансираме нашите училишта кои се учествуваат во партнерски проекти во програмата Erasmus+. Така што оваа година морам да признаам дека имаме добар буџет. Најголем дел од овој буџет е наменет за високото образование, па веднаш по него оди стручното образование и обука, за да дојде училишното образование и образованието на возрастни, како и сегментот на млади. Дали се доволно информирани? Мислите ли дека може уште повеќе да се вклучиме и уште повеќе средства до овие европски фондови да користиме? И ќе кажете дека има комисија која што следи до сегашната работа, во голема мера се искористени тие средства, но има ли можност повеќе да се вклучиме? Абсорпционниот капацитет се гради, тој не можеме да очекуваме да биде веднаш изграден. Она што нас особено не радува дека ние во изминатите 3 години бележиме секогаш реализација на средствата од над 95%. Конкретно за 2016 година имаме реализација на средствата од 97,23%. Но тоа не значи дека е тоа конечниот капацитет на нашите училишта или на нашите образовни институции кои што може да го повлечат во буџетска смисла или во финансиска смисла. Имено ние имавме 96% и минатата година на буџет од 5 милиона евра, сега на поголем буџет очекуваме да имаме 97%, така што генерално тоа е капацитет кој што ние можеме да го дигаме и да го градиме. Имајќи во предвид дека буџетот во минатите 3 години се движеше 3,5-4,5-5,5 милиони евра, сега сме до 6,25, кој што може да дојде до 6,5 милиони евра. Но тоа не значи дека тоа тие средства се доволни. Проценката на Националната агенција е дека во Република Македонија може да се реализираат и повеќе средства. Некаде апсорпционниот капацитет го проценуваме до 10 милиони евра во Република Македонија и тоа е наша таргет или тоа е наша цел која што е поставена за да реализираме до 2020 година. Односно на последната година од програмата да имаме на располагање околу 10 милиони евра. Така што генерално ние мораме да ги поттикнуваме нашите училишта, имаме голем број на училишта кои што учествуваат во програмата, на универзитети, но секоја година тие се зголемуваат, бројот на грантови се зголемува, бројот на апликации се зголемува, па така еве ќе споменам на првиот рок во 2017 година ние добивме 223 апликации кои што представуваат зголемување за 29,5% од истиот рок кој што сме го имале во 2016 година. Ова предпочита две работи. Предпочита зголемена употреба на средствата, предпочита зголемена информираност на корисниците, но и зголемен квалитет на самите проекти кои што ги добиваме, односно на активностите кои што ги предвидуваат апликантите во нивните проекти. Веќе кажавте, на старт сме на 2017 година, веќе еден повик нели помина, така. Но ќе имаме во текот на годината и други. На што најмногу може да аплицираат или нели унапредување на знаењето е основно мото? Сите ли може да аплицираат основните, средните, како што веќе кажавте, училишта и да, програмата Erasmus+ е генерално дизајнирана за да ги задоволи на потребите на било која институција која што на некој начин сака своите учесници, односно своите вработени, да ги надоградува во областа на образованието и обуката. Така што во програмата Erasmus+ може да аплицираат основни средни училишта, средни стручни училишта, државни институции,
приватни компании, градинки и така натаму, да не ги спомням универзитетите так. Нормално. Така што програмата опфаќа сегмент на образование од предучилишно образование и воспитание, па се до постдокторски студии, што значи дека буквално сите овие кои што на некој начин се вклучени во процесот на образование, може да бидат вклучени и во програмата Erasmus Plus. Дополнителен бенефит во Erasmus Plus е што и младите може да се вклучат во делот на неформалното образование, што значи дека не мора да бидат само луѓето кои што се вклучени во формално образование делови од Erasmus Plus, него и оние млади кои што на некој начин се вклучени во неформално образование, во совладување на така наречени меки вештини, во младински размени или пак во волонтерски сервис, исто така може да бидат вклучени во програмата Erasmus Plus, што всушност е и позитивниот аспект на самата програма и она што е идеја на Европската комисија е всушност програмата Erasmus Plus да обезбеди лесен премин на луѓето од светот на образованието кон светот на трудот или кон кон пазарот на трудот. Така, веќе одговоривте што се опфаќа програмата Erasmus Plus, но споменавте и некои соработки. Се практикуваат ли, колку со кои училишта можат или образовни институции? Генерално за учество во еден или за поднесување на еден проект во програмата Erasmus Plus, всушност на пример доколку го поднесува македонско училиште, тоа треба да има соодветен пандан или партнер од земја членка во Европската унија. Кога станува збор за индивидуалните мобилности, односно за мобилностите за учење, без разлика дали се работи за мобилност на наставен кадар, кој што оди на определено следење на работно место кај свои колеги во друга европска земја, или пак се работи за студенти кои што одат на пракса или на учење во други земји, мора да постои партнерски однос помеѓу институцијата која што испраќа и институцијата која што прима. Што значи дека сите овие институции од Република Македонија склучуваат договори, Erasmus Plus договори за со своите партнери од странство. Ова има две основни цели. Едната цел е да се процесот на мобилност да биде ставен во определена рамка, се со цел кога студентите или учениците одат, учат нешто надвор, кога ќе се вратат во своите матични институции, истиот труд да им биде признаен и препознаен, од една страна, а од друга страна допринесува за интернационализација на тие институции, односно тие институции ја шират својата мрежа и своето делување не само во Република Македонија, туку веќе делуваат и на интернационално ниво, имаат зголемен рейтинг, наставниците се стекнуваат со нови вештини, модерни вештини, кои што подоцна може да ги употребуваат како методи и техники или како дидактички средства во нивните училници, што значи дека е исклучително важна, еден важен сегмент од интернационализацијата на македонското образование е покриена токму преку програмата Erasmus Plus. Кога станува збор за стратешките партнерства, тоа е клучната акција 2, кои што се покомплексни и поголеми проекти и најчесто траат од 1 до 3 години. Таму е потребно да има најмалку 3 партнера од 3 различни земји, од 3 различни европски земји, вбројувајќи ја Република Македонија како европска земја, што значи мора да има еден од Македонија и двајца партнери од 2 европски земји. Така што овде е уште поголем тој модел на соработка, уште е поголема таа интернационализација помеѓу овие 3 институции, размената оди на сите страни, односно секој кон секого, а овие проекти најчесто завршуваат или со размени на добри практики и искуства, или пак, што е уште подобро и поквалитетно, се смета за поквалитетно воден проект, завршуваат со определени интелектуални аутпути, односно интелектуални производи, кои што може да ги употребува било кој, тие се слободни и отворени за јавноста, може да ги употребува било која институција на европско ниво. Како резултати или како вакви продукти, најчесто доаѓа до создавање на нови програми, студентски програми, доаѓа до создавање на определени веб платформи, платформи за учење, разни водичи за подобрување на квалитетот на работната сила и така натаму. Така, може ли конкретно за некои од поголемите проекти во Охридско-Струшкиот регион? Знам дека Факултетот за туризам и гостителство има искористено доста доги средства преку проекти, но верувам дека и во другите образовни институции. Да, Охрид во последниве неколку години, Националната агенција има доделено повеќе од 500.000 евра. Најголем дел од овие средства одат на Охридскиот универзитет Свети Апостол Павле.
И тие најчесто се користат за мобилност на студентите и наставниот кадар, како и за практиканство. И генерално имаме сериозно добра соработка. Универзитетот Апостол Павле исто така активен и надвор од рамките на Европската Унија, бидејќи во еден мал сегмент програмата Erasmus Plus поддржува мобилност на наставен кадар и студенти надвор од Европската Унија. Така што тука ние доста можам да кажам дека овој универзитет е еден од најактивните во овој дел. И тие остваруваат соработка со Кина, со Јапонија, со Америка и така натаму. Исто така имаме и училиштето Наум Охридски е наш корисник, и тие има грантови, но исто така имаме и детска градинка од Струга, имаме и основно училиште од Струга, го имаме, имаме уште неколку институции и невладени организации кои што имаат добивано грантови во Охрид и Охридско-Струшкиот регион. Оно што е важно и оно што е многу добро во однос на оваа програма и во однос на работата на Националната агенција, што ние пред секој повик, односно пред да Европската комисија да го објави генералниот повик за програмата Erasmus Plus, Националната агенција има промотивни активности низ целата република и со тоа успеваме да ги дисперзираме средствата не само да бидат концентрирани во околу главниот град, него да ги покриеме сите региони. И во овој дел сме многу задоволни бидејќи имаме определена регионална застапеност, односно скоро во сите поголеми места имаме корисници, што особено не радува. Скоро во секој град има некој училиште кое што е учесник во програмата Erasmus Plus, што е особено важно бидејќи тие после тоа го мултиплицираат своето знаење, односно луѓето кои што учествувале во ваков проект кон својата работна средина, но и во местото во кое што живеат, и така потекнуваме други корисници, односно другите училишта да се вклучат во оваа програма. Оно што е исто така исклучително важно е дека ние ја вршиме таа промотивна кампања најчесто во соработка со локалните самоуправи, каде што знаеме дека локалните самоуправи се тие кои што можат да мобилизираат поголем број на училишта на едно место, универзитетите да ги поканат кои што гравитираат во нивниот регион. Така што генерално сме на наше големо задоволство имаме исклучително добра соработка со локалната самоуправа во Охрид и скоро односно секоја година имаме голем промотивен настан во Охрид заедно кој што го работиме во соработка со локалната самоуправа. Ригорозни ли се критериумите за апликација со оглед на тоа дека Европски комисија или ги разгледуваат? Има ли враќање на тие апликации, доработка или доколку не помине, не помине? Не. Значи, нашите апликации, за разлика од некои други европски програми, се доста поедноставени. Се работи за начин на аплицирање кој што е во целост електронски. Оно што е исто така важно е дека на нашите апликации ја нема таа комплексност како што се апликациите, например, во програм, за проектите во ИПА. Значи, овие апликации се прилагодени на условите, односно на корисниците кои што не се наши таргет групи, односно кои што се наши целни групи. Така што генерално тоа што мора да се знае дека буквално секој училиште, ама буквално секој училиште може да аплицира и нема никаков проблем околу начинот на аплицирање. Оно што е дополнително наша активност е всушност водството за начинот на аплицирање во програмата Erasmus Plus. Една од надлежностите на Националната агенција е всушност да даде квалитетно водство како да се аплицира или како да се направи успешен проект во програмата Erasmus Plus. За таа цел Националната агенција обично непосредно пред роковите, сега во моментот баш имаме заклучната акција 2, бидејќи таа е наследниот рок ќе се аплицира заклучната акција 2 за стратешки партнерства, организира структурирани работилници и вебинари кои што може да ги следат сите заинтересирани, тие се бесплатни и отворени за јавноста. Потребно е само да се регистрирате дека да изразите желба преку регистрациона форма на веб страната на Националната агенција. И се работи во мали групи, значи од 10 до 12 луѓе, каде што со заедно со вработените на Националната агенција се работи директно на апликација и директно на начин на аплицирање. Така што сите заинтересирани можат да поминат една ваква работилница и потосно да аплицираат тие институции, да аплицираат во програмата Erasmus Plus. Ние досега само во минатата година и оваа година имавме повеќе од 600 луѓе кои што поминаа вакви работилници, ако имате во предвид дека тие 600 луѓе всушност представуваат околу 600 организации, тоа значи дека исклучително голем број и голема покриеност имаме направено во однос на тоа.
дотолку повеќе што тоа се рефлектира и преку бројот на апликации кои што ги добива. Така, ова е на некој начин и на охрабрување, нели, до сите они кои што сакаат да аплицираат. Значи, не е тешко, треба само да се сака и да се има конкретна цел што сакаме да постигнеме. Токму така. Самите апликацијски форми, кои што се електронски, како што спомнав, се направени, ние како национални, сите национални агенции, заедно со Европската Унија, ги правиме заедно во соработка и се направени да бидат самоводечки, односно да бидат на принцип на прашање одговор, се со цел да биде поедноставна самата апликација. Во многу случаеви, луѓе кои што не ја отворили апликацијата сметаат дека е комплицирано да се аплицира, особено во оној финансиски дел или буџетски дел, но генерално она ние што го имаме интегрирано во самата апликација е самоводечки буџет, односно само треба да знаете колку лица треба да одат на мобилност, на кое место ќе одат на мобилност, кој им е партнерот и буџетот сам по себе се пополнува, така што све е направено да биде на еден начин автоматски во самата апликација, вие само внесувате податоци и идеја, а се друго апликацијата сама по себе генерира. Така. Кои се други иницијативи во кои што младите може да се вклучат? Да, ние како национална агенција уште од моментот кога се акредитиравме, дури и малце претходно, во рамки на соработка со останатите наши пандани во другите држави, односно другите национални агенции во другите држави, увидовме дека многу често националните агенции се вклучуваат и во други европски иницијативи кои се што се тесно поврзани со програмата Erasmus Plus. Па затоа некаде од 2013 година исто така и националната агенција се вклучи во повеќе иницијативи кои што се всушност на еден начин поддршка на програмата Erasmus Plus. Како најзначајни ќе ги спомнам иницијативата eTwinning, иницијативата Europass, иницијативата YouthPass, Eurodesk, Евридика и YouthWiki, како и Euroguidance. Ова се иницијативи кои што се поддршка на европски иницијативи, кои што се поддршка на програмата Erasmus Plus. Можеби најпозната за јавноста е иницијативата или програмата Europass или она познато европска форма на CV, но Europass само по себе не е само CV-то, европската форма на CV, која што инаку меѓу другото веќе е достапна и може да се пополни на македонски јазик, да се генерира онлайн на веб-страната europass.mk. Таа е целосно преведена, официјална верзија на Европската комисија, која што е валидна во било која друга држава. Но не е само Europass CV-то како такво, како документ. Тука е исто така и сертификатот за мобилност, додатокот на диплома, така што, например, доколку еден ученик во стручно образование и обука, например, од средно стручно образование, отиде некаде, посети некоја практична работа надвор од Република Македонија, во друга држава, преку програмата Erasmus Plus, тој се стекнува задолжително со Europass сертификат за мобилност. Ова е исклучително вреден сертификат, кој што се призна на ниво на цела Европа. Неговата употреба е контролирана, односно неговото издавање е контролирано од страна на Националната агенција, како и институцијата испраќач, институцијата примач. И сега можете да замислите, ќе давам еден многу едноставен пример. Имавме ситуација каде што ученици од училиште, од средно стручно училиште за автомобили и автомехатроника, беа на обука или беа на стажирање, на краткотрајно стажирање во фабрика на Volvo или во фабрика на Mercedes и се стекнаа со Europass сертификат кој што го потврдува тоа. Ова би било исклучително важен документ кога тие луѓе ќе се појават на пазарот на трудот. Тој ќе потврди дека овие ученици, бидејќи во Република Македонија немаме прилика да имаме таква пракса, немаме се уште такви фабрики, така што ќе потврди дека овие училишта освен теоретско знаење се стекнали и со практично знаење во познати и реномирани компании. Истото го имаме и во областа на туризмот, во областа на угостителството, така што генерално се работи за исклучително важна акција која што е, пак ќе кажам, тесно поврзана со програмата Erasmus Plus. Нормално тука ги спомнав и иницијативата eTwinning. eTwinning ќе го споредам за да биде појасно за гледачите и ова е особено важна алатка за основните училишта како и гимназиите. Е всушност најголемата заедница на наставници во светот, онлайн заедница на наставници во светот. Значи се работи за веб платформа која што наликува да речеме на Facebook.
а каде што наставниците може да се регистрираат заедно со своите училишта, да креираат онлайн проекти, кои што подоцна ке прераснат во Erasmus Plus проекти, но и да комуницираат помеѓу со своите колеги од Европа, се со цел за да зголемат интернационализацијата на своите училишта. Исклучително корисна алатка која што веќе во Македонија сериозно се употребува, веќе имаме повеќе од 300 училишта кои што се дел од оваа платформа. Затоа ќе кажам, ова е буквално најголемата онлайн заедница на наставници во светот. Исто така иницијативата Евридика или Юридиси се работи за иницијатива која што ја управува националната агенција, а која што дава дескрипција на образовните системи во Европа, односно на образовните системи на 43 земји во Европа. Се работи за многу корисна алатка која ја користат најчесто студентите, универзитетите, но и министерствата и соодветните органи кои што се задолжени за носење политики во сферата на образованието. Таму можете да видите преглед на буквално сите политики во образованието во сите национални држави посебно со цел за да добиете осет или да добиете податоци во однос на тоа во кој правец се движат политиките за образование во Европа. Исто така ја споменав и иницијативата Јутвики. Ова е слична како претходната, но овој пат се однесува на младинските политики. Додека програмата Јутпас пак или иницијативата Јутпас која што исто е имплементира во Република Македонија имплементира националната агенција за европски образовни програми, се работи за иницијатива која што е пандан на Европас во формалното образование. Овде се работи за младите кои што, како што споменав и предходно, имаат некој активности во неформалното образование, се стекнуваат со Јутпас, кој што ги потврдува вештините кои што се стекнале на тие обуки, тренинзи, волонтерски сервиси и така натаму. Еве, ги образложивте, да речам, детално сите тие програми каде што можат да се вклучат, секој да си се промени, да си го промени своето место. А споменавте, нели, и полесен пристап до пазарот на трудот и примери конкретни ни дадовте за тоа на почетокот, така да да се надеваме дека уште еднаш ќе кажам оние кои што сакаат да аплицираат, добро ќе размислат и ќе си се пронајдат во кој дел треба да аплицираат, но во секој случај треба да се аплицира и да секој да се проба својата среќа, да се стигне полесно до тие пари. Програмите Младите во акција, нели, ја споменавте, и доживотно учење, овие завршија пред 3-4 години. Кои се придобивките од истите кои што ги добивме како земја? Да, програмата доживотно учење и програмите Млади во акција беа две различни програми, кои што како што кажав се обединија во една програма. Всушност се работеше за програми во кои што Република Македонија учествуваше во подготвителна фаза или подготвителни мерки, така наречени, кои што генерално имавме ограничен пристап кон фондовите на Европската Унија. Тоа беше се до крајот на 2013 година. Се работи за програми кои што на некој начин ги подготвија нашите институции за да учествуваат во оваа програма Erasmus Plus, а и ја подготвија националната агенција да ги исполни сите критериуми кои што ги поставува Европската комисија, кои што не се едноставни, се со цел да се стекнеме со статус на Република Македонија, да се стекне со статус на програмска земја. Во овој дел ни беа на Република Македонија и беа отворени програми од мало, односно проекти може да аплицираат нашите корисници за проекти од помал обем, кај што се работеше најчесто за индивидуални мобилности, така што генерално од овие програми голем број на наставници, особено наставниците ја користеа ова, како и студентскиот, односно како и академскиот кадар, имаа мобилност и создадоа партнерски односни, односно пронајдоа партнери со кои што сега функционираат во програмата Erasmus Plus. Во ваква фаза е сега, на пример, Република Србија. Они се во подготвителна фаза, каде што нивните наставници и нивните професори од универзитети користат мобилности, нивни младински организации користат индивидуални мобилности со цел да ги расшират своите мрежи на функционирање, односно да се стекнат со партнерства кои што подоцна ќе ги употребуваат во програмата Erasmus Plus, од кога нивната агенција ќе се акредитира и од кога Србија ќе стане, на пример, програмска земја. Значи, тоа се фази кои што секоја една национална агенција мора да ги помине.
Така што генерално ние поминавме таа фаза, ја завршивме успешно, но не завршивме со станување на програмска земја и акредитирање на националната агенција, како и драстично зголемување на буџетот. Ако земеме предвид дека до 2013 година сме имале милион, милион и нешто буџет, сега веќе сме стигнале до 6 милиони евра, тоа дава да речеме слика на тоа колку далеку отишла работата на националната агенција и работата на нашите корисници, односно оние од кои што практично кои што ги црпат програмите, но што кои што ги црпат фондовите. Тука исто така ќе кажам исклучително важна во оваа година, во 2017 година ќе се надоврзам на ова, е и всушност јубилеот кој што во кој што и националната агенција од Република Македонија е вклучена, прославата на јубилеот на 30 годишнината од постоењето на програмата Еразмус. Или љубилејот е наречен, има слоган од Еразмус до Еразмус плюс, 30 години. Всушност Еразмус како програмата е формирана во 1987 година и се работи за програма која што била формирана само за студентите и наставниот кадар од универзитетите, односно само за високото образование. Преку неа има повеќе од 3 милиони студенти кои што заминале во странство, дел од своите студии ги поминале во странство. Таа програма или таа базична Еразмус програма е сега дел од Еразмус плюс, односно најголем дел од Еразмус плюс, 60% од вкупниот буџет за Еразмус плюс се одвојуваат токму за програмата Еразмус или подпрограмата Еразмус која што е наменета за високото образование. Ние од Република Македонија можам да се пофалам дека веќе од година во година се повеќе и повеќе студенти испраќаме надвор, кои што дел од своите студии, најмалку 3 месеци, највеќе една година, поминуваат во другите универзитети надвор од Република Македонија во Европската Унија. И при тоа, штом се вратат во Република Македонија, предметите кои што ги положиле тамо им се верификуваат и им се признаваат, исто како да ги поминале тука, ако на крајот на нивното студирање добиваат диплома дополна, која што препознава и им признава дека дел од своите студии поминале на некој реномиран факултет надвор од Република Македонија, што представува уште еден документ или уште еден стимул за студентите кои ќе се појават на пазарот на трудот, имаат потврда дека тие дел од своите студии поминале и на друг универзитет. Ова е исклучително важно за работодавците, не само од аспект на добивање на работник кој што веќе посетувал и студирал и на друг универзитет, но и добивање на работник кој што во текот на своите студии можел да функционира сам во друго окружување, можел да совлада јазик, има меѓународни врски, има значи пријатели во други држави и така натаму, така што вмрежувањето на студентите е исто така многу битен момент во овој дел. Во Република Македонија исто така е се повеќе и повеќе станува мерката која што исто од Еразмус програмата, а тоа е студентско стажирање, односно каде што нашите студенти не мора да одат само во други држави да студираат, односно полагаат испити, туку можат и да одат на стажирање во компанија. Односно нашите универзитети може да испраќаат студенти за стажирање во други држави. Ова е особено популарно сега во IT индустријата и во туризмот. Така, практичната работа, уште еднаш ке кажеме. Македонија секогаш важела како земја која што има добро образование, секогаш имаме добар кадар, нели, кој што се вади од нашите образовни институции, тргнувајќи од основното образование, па нагоре, па се до универзитетите. А сите овие можности кои што вие им ги нудите се само плюс за да се подобрите образование или да им се олесни на образовните институции. Од искуствата кои што ги имам јас лично со студентите кои што сум се сретнал и кои што заминувале на вакви мобилности, можам да кажам дека сите од нив се вратили исклучително задоволни. На почетокот со малку помалку самодоверба, како јас ќе се снајдам во таа меѓународна средина, можеби тие студенти кои што ќе одам таму се подобри, но во 99% од случаевите со кои што сум се сретнал со студентите од кога се вратиле, рекле или јас сум најдобар или бев потполно еднаков со моите колеги од цела Европа. Тоа е факт, што една што го потврдува дека Македонија навистина има добри образовни институции. Ви благодарам само што на крајот би ве прашала кога ќе се отвори новиот повик или кога ќе имате нови обуки за отварање на новиот повик. Во тек, значи повикот е генерален, ние го објавуваме во декември, тој се однесува за цела 2017 година, но тој не е така едноставен, малце има комплексност во него. За сите поединечни акции има посебни рокови за аплицирање.
Така да сега имаме рокови, сега се роковите за К2, односно и веќе во тек се работилници во Националната агенција за програмата К2, стратешки партнерства во областта на образованието, обуката и младите. Така што генерално имаме рокови во април, во март и во октомври. Значи, на сите овие рокови, пред сите овие рокови, ние редовно ги подсетуваме нашите корисници и нашите заинтересирани, дека рокот се наближува, дека се организираат работилници на кои што може да дојдат, се со цел за да немаме помал интерес во некои од програмите, но до сегашното искуство ни вели дека сите заинтересирани, веќе програмата Erasmus Plus е доста позната или општо позната е во јавноста и дека сите заинтересирани редовно ја аплицираат. Тоа ни покажа и последниот рок, каде што кажав дека имавме зголемување на за 29,5%, кој што е исклучително висок процент. Инаку, од моментот на аплицирање па до моментот на објавување на последните резултати поминуваат од 8 до 10 недели, каде што нивните апликации поминуваат низ техничка и квалитативна анализа. Подоцна се прави ранглиста, која што ја потврдува комисија за селекција и се носи одлука за грант. Што значи дека тоа е процес од денот кога аплицирате па се до добивањето на резултатите од прилика 8 до 10 недели. Така. Објаснавме или образложивме како функционирате како национална агенција за европски образовни програми. Верувам дека оние кои што се најзасегнати добро го знае сето ова, но и уште еднаш ги посетивме сите гледачи на регионалната ова телевизија. Не ми останува на вистина да ви се заблагодарам што се одзвавте на поканата пред се. Не бевте драг гостин денес, ке се надевам ке се видиме во некоја следна прилика. Се надевам и јас, имајќи во предвид дека вие ги следите нашите активности, сигурен сум дека набрзо ке се видиме. Така, ви благодарам уште еднаш. Почитувани гости во регионалната ова телевизија, денеска беше господин Дарко Димитров, директор на Националната агенција за европски образовни програми и мобилност. Разговаравме на тема образование или Erasmus Plus програмата. Благодарам на вистина што не следевте и ви поканувам понатака да останете на ова телевизија. Пријатно.